е командирот на противпожарната единица. Основаме доброволно противпожарно друштво, кое што ќе биде сочинето со сите чинители на невладени организации, спортски издруженија, како што се тиквишки точгаджи, пленарски друштва, спортски објекти, сојуз на спортови на општина Кавадарци и сите други кои што сака да се вклучат. Целата на ова друштво е пред се да направиме доброволно, волонтерско противпожарно друштво. Очекувањата се да имаме повеќе од 100 до 150 евидентни волонтери во друштвото. Друштвото има правилник за работа и за функционирање. Прво во нашата држава, да, што рековте, меѓутоа ќе биде од големо значење, пошто знаете дека оправданоста нема што да коментирам по овој дел. Значи, ние дел од пожарникарите ќе ги задолжиме да вршат обука на овие волонтери. Сите волонтери да бидат обучени до нивната спрема и до нивниот ризик кој што треба да го сносат, нормално под контрола на нашата противпожарна единица која што имаме во град Кавадарци. Ќе се изготви апликација, која што апликација ќе има секој волонтер кој што сака да учествува во ова друштво, на неговиот мобилен телефон, компјутер или апарат, во даден момент од, не дај Боже, ова е тоа логото кое што има доброволното друштво. Значи, во даден момент, доколку има загрозување од елементарна непогода, поплави, пожар, земјотрес или било што, тие ќе добијат сигнал на таа апликација и според нивните можности, нормално, незадолжително, меѓутоа доброволно секој да се пријави во пожарната во најбрз можен рок, каде што ќе има командна единица која што ќе ги распореди на места кај што треба да интервенираат или да дадат свој придонес. Исто така, сите доброволци кои што ќе бидат членови на ова друштво, ќе си имаат своја VIP картичка, односно членска картичка, со нивно име, презиме, со слика, каде што ќе општина Кавадарци понатаки договарат да имаат и некои привилегии во делот на јавните институции, во делот на општината. Нормално, општината заедно со нејзиниот буџет и од доброволни цели ќе гледаме ова доброволно друштво првично да го опремиме со опрема, односно со униформа, заштитна униформа, опрема, а понатаки има доста европски фондови, а и други фондови каде што можеме да земаме и добиваме донацијски доста опрема во делот на правењето на ова доброволно друштво. Ова е практика и пракса која што постои во Европа секаде. Кај на себе ќе бидеме прва општина која што го оформуваме ова друштво. Верувам дека ќе има и другите општини да го направат како доброволно друштво. И воедно сакам да кажам, да заблагодарам и на семејството на нашиот сограѓанин кој што ги имавме и е една од првите жртви во поранешна СФРЈ, Сашко Гешовски, за нивната согласност за ова доброволно друштво да го има токму за име, неговото име Сашко Гешовски во негова чест и да можеме понатаки да една неправда која што во минатото е направена према ова семејство, а е од голема заслуга да неговото име биде вечно и нормално да во неговите придонеси за заштита на тогашната Република СФРЈ или сегашната наша држава учествува во делот на јавноста. Така да мислам дека позитивни се сите моменти во делот на формирањето на друштвото, интересот е голем, сите здруженија ќе бидат вклучени и мислам дека ќе биде од интерес на граѓаните на општина Кавадарци. Благодарам. Финансирањето на друштвото ќе биде на доброволна база. Нормално и како општина можеме да го понатаки поддржуваме и како противпожарна територијална единица да го поддржува. Во делот на ова што го спомнавте на младост и на храброста, значи како што ги имате материјалот, има комплетно изготвен материјал со членови и со закон за доброволни противпожарни здруженија. Ни во еден момент, ни во еден случај нема се дозволи да ни еден волонтер биде пред професионалните пожарникари. Системот функционира кај нас, знаете дека имаме 27 активни професионалци
во дадени моменти, кога има поголеми пожари, ни помагаат и граѓаните, ни помага и ЈП комуналец, кои што воопшто не се склучни за гасењето на пожарот, и ризикот е многу поголем од таков момент. До сега, во овие 3,5 години функционирање и дигање на противпожарната единица на ниво меѓу најдобрите во државата, да се заблагодариме и на пожарникарите, меѓутоа и на сите граѓани, а и фала Богу, не сме имале ниту еден, ниту повреден пожарникар, ниту приправник, а и можам слободно да кажам, да не се подречиме, не сме имале повреден или смртен случај во делот на пожарни куќи, гасење, така да интервенциите се на време и од пријавување на граѓаните и од реакцијата на нашата противпожарна единица заедно со другите припадници како брза помош, полиција и така натаму. Гледате и слушате вести секојдневно дека во пожари и тоа во банални пожари се губат доста животи во нашето соседство, во други градови, па имавме повреден и починат пожарникар во Штип, професионалец кој што падна од кровна конструкција, така да степенот и ризикот на влегување во пожар, во елементарна непогода или во било каква акција ќе биде строго контролирана од професионалните пожарникари. Така да овие волонтери ни во еден случај нема да бидат пуштени на ризик ниту во првата зона на гаснење на пожар. За гаснење на пожарот и влегување во објекти се знае дека тоа мора да биде опремен пожарникар, обучен пожарникар со дрегери за кислород, со опрема за против запалување и со целокупната негова опрема влегува во гасењето на пожарот во затворен или во отворен објект. Овие волонтери ни требаат најмногу за логистика, околу поставување на линии за гасење, околу дополнување на вода и за ред други работи. Како што и кажавте, дај Боже, нигаш да не ни се требаат активно, меѓутоа не е целта само да ги користиме во делот на нивната активност. Ова доброволно друштво во склоп со противпожарната единица ќе имаат програма и план за работа годишен, покрај нивните обуки кои ќе се прават, ќе имаат и вежби, ќе имаат обука, ќе имаат дружби, нормално, согласно ова пандемија кога ќе помини, така да може да имаме пикник, денови, фамилиарни денови, дружби со нив, организирање на некои колективни игри, така да ова е сепак и социјален момент, меѓутоа и момент на доброволноста, пошто сами знаете, во времето на Југославија, сите фирми и сите луѓе били на некој начин заангажирани во делот на општеството. И тоа волонтерски, самозаштита или било како. Со 27 пожарникари, сите да се на работа во еден момент, не дај Боже во поголема елементарна непогода, пожар и поплава, не може да се справиш ни во еден случај. Така да, ова е, пак ќе повторам, еден многу добар пример и гес како треба да се вклучиме во општеството, нормално со правила и правилници кои што ги има во делот на ризикот и во делот на употребата на средствата за гасење на пожар. Нема да ги дозволиме овие луѓе, поготово младиве, да бидат во нивна животна опасност или загрозување на нивната безбедност. Ево, јас лично ќе се вклучам како волонтер во делот на ова волонтерско друштво и ќе бидам меѓу првите членови кои што ќе им биде чест да можам да не ги помогнам во делот на јавната заштита на граѓаните. Благодарам. Ево уште нешто, градоначалниче, благодарам. Исто друштво е Општина Каваци, Сојуз на спортови на Каваци, Сдружение за развој и напредување на велосипедизмот, Екологија, алтернативен туризам, Тиквишки точгаџи, Планинарско друштво Орле и Сдружение на спортски активности Бригада 12 Лозари исто. Тоа се основачите на ова противпожарно друштво. Со противпожарното друштво, за тоа што рековме дека треба да биде професионал, у член 4 точно стои дека председател на доброволното противпожарно друштво е Александар Шаданов, командир од противпожарна единица со мандат од 4 години. Така да, на 6 мај. А тоа закон е, он мора да биде председател на тоа доброволно друштво, така? Треба да биде професионалец, не може да бидам председател на друштво кој што треба да ги воведува во професионалност и да ги обучува. Значи може да биде и пожарникар таму председател, така? Да, ќе биде командирот кој ќе биде највисока титула во делот на пожарните. Од Центарот за управување со кризи не може ли да биде некој? Не, затоа што тоа е посебна институција, поддржана институција, не е под
локална. Второ, сакам да потенцирам дека на 6 мај, на денот на загинувањето на Сашо Гешовски, ќе има јавна презентација, промоција на ова друштво доброволно, заедно со сите основачи, заедно со ова советниците, заедно со командирот на територијалната противпожарна единица, и тогаш сите работи ќе бидат објаснети, кажани и согласени. Немојте да се плашите од доброволството и од волонтерството. И јас имам исто тинеџер на иста возраст како и вие, се здрави и живи сите деца. Би го вклучил во ова волонтерство, пошто кажав дека тука ризикот по нивната работа нема да биде. Ја мислам дека повеќе има ризик кога се дружат и прават дружби, него во да учествуваат во волонтерско друштво и да бидат обучени, и покрај другото да имаат еден њух за хуманитарност, еден њух за социјала, помош, а и сами знаете, ако јас сум млад да зборам за ова, ја имам повозрастни тука, колку доброволни друштва и колку доброволни акции во времето на Југославија се правеле и какви не работи малте не се изградили, се не направили од тие доброволни друштва. Значи, овој момент, каде што имаме маса на луѓе, каде што треба да ги искористиме во доброволни цели, дали во екологија, дали во противпожарна заштита, дали во делот на било кој јавен интерес, може да биде само голема позитива и да нашите деца ги научиме во една нормална средина и граница да се почитуваат, дружат и да помагаат на општеството. И сами знаете, со ова образование онлайн, со вклучувањето на оваа пандемија, децава више се со друг код, каде што изгубија другарство, пријателство, дружби, почитување на возраст, почитување на наставници и други, така да ја мислам дека ова пандемија кога ќе помине, треба да правиме што повеќе вакви здруженија, дали противпожарно, дали еколошко, екологија, и мислам дека доста има над 40 во нашата општина кои се активни, и во една општина Кавадаци, морам да потенцирам да кажам, заедно со UNDP, сите невладини организации, како што се овие здруженија кои се формираат, ги поддржува со $121 во делот на двогодишна програма. Тоа е парципирано од UNDP и општина Кавадаци, уште со самото наше доаѓање, а во делот на активноста на командорот Александар Читанов, кој што претходно е припадник на специјалните единици на МВР и има режим и култура армијска. Мислам дека ја често ја посетувам противпожарната единица. Знаеме дека ќе играеме и табла таму, и да се занимаваме, и да се дружиме, и кафе да пиеме. Тоа е еден дом кај што треба на сите нас да ни биде достапен, за тоа што противпожарната единица постои само во интерес на граѓаните. Благодарам. Благодариме градоначалник на исцрпното излагање. Доколку нема друг за збор, точката број 16 ја ставам на гласање. Има ли воздржани и против? Нема, едногласна одлука. Точка број 17. Предлог програма за доставување на програма за дејствување на доброволно противпожарно друштво Сашо Гешовски Кавадаци. Отварам расправа. Дали некој бара збор? Не бара никој. Точка ја ставам на гласање. Има ли воздржани и против?